Здраво, незнаен слушателу. Денеска сакам да ти раскажам малку за Мајна. Тој е еден бенд, практично составен од двајца членови, Маја Капсарова и Џоле Грујовски. Според мене одличен бенд. Неодамна мислам дека се преименуваа во Мајна, односно нивниот бенд практично доби име, бидејќи претходно мислам дека под Маја Капсарова ги објавуваа песните. Иако нема многу, само три сингла во последниве две-три години, ако не се лажам. Да, 2019 декември, февруари 2020 и во април 2021 излегува уште една песна. Мене овој бенд многу ми се допаѓа. Прошлиот месец го извадија Take Me Far Away From Here. Според мене е одличен, одличен сингл. Еве, преслушај малку. Take me far away from here, to the place where no one has been. Let me be your wish tonight. Show me something beautiful. I don't want to live in a bad world. Let me fly with you. Многу ми се допаѓа трака. Ајде да видиме. 142 претплатници. Еве од мене една претплата, односно еден subscription. Ево дека има уште еден профил, штом има екстензија Topic, значи дека користат некој од сервисите за дигитална дистрибуција на музика. Знам дека во најмала рака DistroKid го прави тоа, или можеби така работи YouTube, кога користиш сервис за дигитална дистрибуција на музика, става екстензија Topic кога качуваш некои песни. А тоа е практично предуслов за да можеш да реализираш некакви ројалтис, за да можеш да направиш и официјален музички профил на YouTube. Мора да качиш барем три синглови, ако не се лажам, преку сервис за дигитална дистрибуција на музика, за да можеш твојот профил, кој што го имаш веќе креирано на YouTube, да кажеш: „Еве, јас сум музичар, ве молам, трансформирајте го мојот профил во официјален музички профил на YouTube.“ Во секој случај, еве и еден subscribe и на овој профил, иако мислам дека под Маја Капсарова е профилот кој што ќе продолжат да го ажурираат Мајна. Океј, толку од мене. Ти преслушај малку македонска музика, направи претплата, односно subscribe на некој од омилените изведувачи што ги имаш од домашната музичка сцена, особено оние кои што се грижат околу нивните профили. Сигурен сум дека тоа ќе им значи. Имај убав ден, чао.